под етнички Македонец ние подразбираме дел од современиот македонски народ кој живее во Вардарска Македонија, во диаспората, исто така кој има и одредени припадници кои се чувствуваат дел од народ во соседните држави, а под македонски българин, нели, се разбира, ние подразбираме народот кој го создаде ВМРО и кој ја почна македонската револуција. Значи, браќата Миладинови, Гоце Делчев, основачите на ВМРО, основачите на МПО. Но и во МПО, паралелно на овие процеси кои биле акселерирани со државни репресии или со насрчување, и во Бугарија државата го насрчува приемањето на тој етнички македонски идентитет до 60 и некоја година. И после ги ревидира тие позиции. Во рамките на МПО по еден друг начин се има создадено тоа чувство. И дури кај семејства кои биле македоно-българи, кога дошле во Америка, веќе нивни второ, трето поколение, растејќи во тој македонски дух, во дух на македонска гордост, тие почнуваат се кажуваат само македонци. Македонци по народност. Иако, но тие не негираат дека нивните предци биле горди бугари, на пример. Така да многу се преплетени нештата. Огромното, на пример, огромен дел од луѓето кои денеска се етнички македонци, се нивните предци биле бугари како што и Делчев бил.